Веднаш по на Plan B и темата 60, всушност ја скративме на втора најавена песна. Едноставно за да имаме повеќе време, затоа што имаме соговорник кој е вреден да му посветиме, па јас искрено би му посветила барем еден час, ако не и повеќе радиско време, но сепак таков ни е концептот. Во следниве на два пати по 3,5-4 минути ја имам огромната чест, задоволство, привилегија и не знам веќе уште што да додадам, и ќе признаем дека имам некоја чудна трема на некој начин, за да го најавам македонскиот режисер со светска слава Иван Поповски, кој ни е гостин во радио. Добар ден, добро дојдовте. Добар ден, добро ве најдов, и јас имам трема. Да, така? Тешко ви е вака, кога се навикнавте ли на некој начин да комуницирате вака со медиумите, колку ви стана тоа природна средина во текот на изминативе години, со оглед на тоа што сте под будно толку на медиумите во Европа, еве по-конкретно и во Русија? Па избегнувам, во главном избегнувам интервју и средби, радија, телевизија, сепак театарскиот режисер го кажува тоа со представите, така да покушавам на тој начин, ама сега некогаш мора и некогаш интересно, некогаш треба, некогаш имаш обврска, а посебно кога сум дома во Македонија, сепак тоа е и желба. Тоа значи дека уште поголема е привилегијата да ви имаме денеска овде, со оглед на тоа што ретко го правите. Тоа всушност има многу поводи поради кои што може да се отвори муабет со вас. Конкретниот денеска ни е големото фестивалска атракција, би рекла ја, што ќе му се случи на Скопје. Фестивалот Иван се враќа дома, со кој на некој начин дел од својата маестралност, за која добивте чисти десетки на секаде низ Европа, всушност носите овде во Скопје. Зошто се враќате дома баш сега? Па, зашто имав можност, до сега не имав можност, не че одамна ке дојдевме, ама стално, за жал, театарот зависи од финансиите, и во случајов имавме помош, голема поддршка од едни наши мецени во Русија, кои што ни помогна да донесеме не една, туку три големи представи, кои што сум ги правил во последниве години во Москва, така да... Ја стално би доаѓал дома, ама сега нема стална можност. Инаку станува збор, само ќе споменаме, веројатно оние кои се движат во театарските кругови веќе знаат, и за останатите само ќе споменаме дека станува збор за Алиса за догледалото, Сонот на летната ноќ и Отровната туника во режија на големиот Иван Поповски, кои ќе можеме да ги видиме на домашна цена. Споменавте дека некако посебна е одговорноста кога доаѓаш дома пред своите, изјавивте пред оние со кои си генетски поврзан на некој начин да го поставиш ова дома, и може би е клише, веројатно сите кои работат во странство велат дома е најголема одговорност, но очигледно на вистина е така. Што чувствувате, што ви минува низ глава кога ќе помислите на оној прв момент кога ќе тргне приказнава? Да тргне и да стигне до крајот. И по, мислам, најтешко е стално кога има вакви најави, реклами, зборувања, плюс вие со такви епитети зборувате за мене. Прво, постои опасност да се уобразам. Така? Второ, да има излажани очекувања. Така да ја стално гледам помалце да кажам, за после тоа повеќе да добие публиката, колку се многу да зборувам и да се фалам или да фалам представите, и на крајот да речам пе добре, шо се? Многу кажавте и со мајсторот и Маргарита, која поставивте на сцената на МНТ, тогаш ете на вистина имаше оправдано големи очекувања, ми се чини дека немаше еден да се замине од публика, да не е фасцинирано целата таа приказна. Сигурна сум дека ќе биде и така и за време на Иван се враќа дома. Нешто повеќе детали за овој настан имаме веднаш по музичката пауза. Предплатна со Емилија на канал 77. Повторно ќе кажам дека ја имам чест да ме дружи големиот македонски режисер со светска слава Иван Поповски. Муабети ме за настанот кој се нарекува Иван се враќа дома, а ќе се одржи од 16. до 23. септември на сцената на Македонскиот народен театар. Станува збор за фестивал на представи од овој наш гостин, се разбира, за кој што еве поконкретно ќе го споменам, Сон на летната ноќ, ќе го споменам тоа дело за кој што добивте такви фасцинантни критики во Русија и генерално низ Европа, што јас некако ми беше тешко да извојам некој, еве на кратко само ќе споменам.
Вели представата со на летната ноќ на сцената на ателјето на Пјотр Фоменко веќе ја нарекуваат фоменковски пример, каков што немало откако од овој свет си замина мајсторот. Додаваат, нема никакви модерни трикови како екрани, проекции и други визуелни ефекти без кои современиот режисер се чини веќе не може. Иван Поповски, ете за среќа може. Класичната постановка може да биде не помалку спектакуларна доколку за работа се фати талентиран човек. И некаде во овој дел ќе ве прашам, кога заминавте од Македонија и кога бивте едно само младо, амбициозно момче, верувавте ли дека можете да паднете во рацете на еден таков голем учител како Фоменко, дека имате таква привилегија, едно такво име да се врза за вашето? Да, тоа е неверојатно, до ден денес не ми се верува и стварно некој сон целиот тој живот од 88 година наваму е некаква си луда среќа, склопна околност и се разбира и труд, ама да не беше баш таа година, баш каде тој учител, баш со тие колеги со кои што студирав, да не го направивме тој театар, не знам како, сосема поинаков, некој друг живов, сигурно убав, ама друг. Што најмногу ве плашеше тогаш од големата Русија? Се ме плашеше и ништо не ми се допаѓаше, освен факултетот. Само факултетот и студиите ми беа нешто што ме одржуваше таму. Во прво време, понатаму, да ќе почнеш да се навикнуваш, да се заљубуваш и да ти се допаѓа и средината, и земјата, и... Во однос на тримата која што ја споменавте за представувањето дома пред проектот Иван се враќа дома, на некој начин ја поистоветувате со она трима која имавте за авантура во далечната 1991, кога всушност Фоменко работеше со она прва група на студенти, тогаш ја поставивте представата во ходник, нели? Како беше целата таа приказна? Да, тоа е ходник кој што беше долг 40 метри, широк 1,37 метри. Така, да, тоа беше прва представа во 91-го што студенти бевме, кога што отвори после тоа многу врати. Тогаш бе гласен и за буквално за звезда. Тоа беше, да, стварно, тоа беше најдобра представа на годината, прв пат студентска представа, беше конкуренција со сите професионални представи. И од тука тргна, еве сега, до оваа најголема федерална награда за сонот на летната ноќ, што е... Така, златната маска. Златната маска, да. Кога сфативте дека вредите, дека имат во вас потенцијал што вреди да го истурите во театарскиот свет? Кога сфативте дека јас сериозно сум, можам да бидам битен играч на сценава? Уште не сум го сфатил. Сериозно? Не, мислам стварно. Во тој момент кога ќе почнеш да такви работи да размислуваш и сериозно да се однесуваш према самиот себе си, према такви убави зборови како што ги кажувате вие, тоа тој момент завршува сомнежите, завршува потрагата, завршува барањето понатаму и развивањето. Така да, јас се надевам дека никогаш не може да завршам. Добре, ма кога добив тебе да речам ветер во грбот или некоја самодоверба да почесувате дека ова што го правам јас се разликува од она што го прават останатите. Беше тоа тогаш одамно уште кога учевте од Фоменко или па години подоцна кога театарската критика ви дава вакви блискави признанија? Мислам, такви се разбира дека се потребни такви ветрови, како што ги нарекувате. И тоа е и за време на студиите, и првите некои пофалби или добри зборови, мада Фоменко нас многу редко не фареше, најчесто не караше. Така да... Но сепак може да беше поважно не тоа јас што го почувствував, туку моите родители, сега покоени, во кочене на аматерските игри, кога што прв пат со склопна околности се најдоа на... Ние победивме се на представа што ја се напишав и режиравме во аматерскиот театар Неодредени, и дојдоа таму и слушна критики од некои професионалци и прв пат сватија дека ова не е некои детски болести, дека е нешто сериозно, и дека нив дури им рекоа тие професори на нашата академија, им рекоа него се зафркавајте, дајте му детето да студира тоа што го сака, и тоа што ја почнава да ме сваќаат сериозно дека театарот не е болест детска, туку која што ќе помине, туку дека ќе трае и еве трае. Животот го врза големиот Фоменко со вашето име. Би сакале ли, еве како што сега за вас вела дека сте неговиот најверен ученик, би сакале ли некој од новиве клинци, да речам, еден ден да го врзуваат како највирниот ученик на Иван Поповски? Па би сакал, на тој начин како што мојот учител
ми предавал некои работи што ги добивал тој од неговите учители, јас мислам дека тоа е многу важно да се продолжи, да се продолжи напред, ама сепак погледнувајќи на назад. Што најмногу ве боли кога ќе се сетите на Македонија? Се сеќавам на пресот за Мајсторот и Маргарита. Споменавте дека ве боли она што му се случува на Охрид. Уште вие, тоа ви го чепка срцето? Да, тоа ми е голема болка, мака, се надам дека ќе запре тоа лудило еден ден. Мислам, тоа се однесува за Охрид како еден од најголемите примери во нашата држава. Такви има многу убави места низ Македонија, ама ја мислам, ако се уништи Охрид, тоа ќе се уништи се. Понатаму нема да може да се запре. Така да, тоа е едно богатство кое што ништо не сме направили за да го имаме. А мора се да направиме за да го зачуваме, колку да не звучи патетично и банално. Ајде уште за крај, кому ќе му бидат интересни представите во рамки на фестивалот Иван се враќа дома? Па јас се надам дека ќе бидат интересни за секого, со тоа што може само да истакнам Алиса, која што многу настојува, многу е комплицирано да се донесе, прв пат излегува од матичниот театар и многу ми е важно да има деца со родители, деца над 7 годишна возраст, што е долга представата и Керол, Луис Керол е неедноставен автор, таму публиката треба исто да се труди малце. Така да, можам само тоа да го издвојам дека постари од 7 години деца и возрастни, може возрастни сами да гледат, не мора да се со деца, ама мене ќе ми биде многу драго кај има слушалици со синхрон превод. Добро, тоа е друга тема за која што може долго да се разговара околу преводот на представите. И понатаму нема, мислам, нема... Тоа е љубов, тоа е лудило, вртлок на љубов во наредната ноќ и интриги, повторно голема љубов и трагедија, ама една светла трагедија во Отровната туника. И Алиса е еден луд свет на Луис Керол, Алиса за догледалото, со некои сцени од Земјата на чудата. Јас со срце ви благодарам за ова гостување и се надевам дека Иван почесто ќе се враќа дома за да ни приредува уште убави театарски задоволства. Благодарам.